Мене лично не беше никакво изненадување тоа што се случи на изборите. Прво, карактеристика на изборите беше тоа што имаше многу мала излезност и јас укажував на тоа уште од текот на кампањата дека граѓаните со кои што разговарав воопшто не беа расположени да разговараат за политика, дека не одбиваа, така да малтене и не навредуваа, затоа што премногу биле досега и лажени и крадени како држава, како граѓани, премногу е паднат стандардот и можам да кажам дека имаше голема апатија, се гледаше тоа уште во предизборието и таа апатија и одбојност кон политиката се покажа и на самите избори, така што во првиот круг 52% од гласачите не излегоа на гласање, а во вториот круг и уште повеќе, околу 60%. Таков е нашиот сегашен криминален и коруптивен изборен закон. Согласно законот беа, меѓутоа воопшто не се легитимни, односно воопшто немаат поддршка од народот и воопшто немаат основа овие сега што се избраа градоначалници и советници да бидат горди на својот избор, посебно не партиите, кои што спроведоа навистина и нефер и недемократски избори.